Деновиве јавноста беше шокирана од барањето на собствениците на текстилните фабрики, работниците да работат по 8,5 часа за да може да им биде платена паузата. Исто така, текстилниот кластер побара од владата и од надležните министерства да се направи ревидирање на списокот на празници. Доколку овие нивни барања не бидат исполнети, кластерот дури најави и некаков штрајк. Денеска разговараме со Маријана Пирковска, председателка на текстилниот кластер, која ќе ги образложи барањата и точно за што станува збор, но таа своите аргументи ќе ги соочи и со Кристина Ампева, председателка на Сдруженијето на граѓани Гласен текстилец. Добар ден на двете. Добар ден. Маријана, би почнала со вас. Видовме неколку изјави во јавноста, а нормираниот учинок е противуставен. Како вие истапувате со вакво барање? Практично ова барање е противуставно. Зголемување на работното време за половина час. Прво, сакам да демантирам на некој начин ова со изјавата околу штрајкот. Мислам, беше тоа еден состанок на кој што имавме управен одбор и тоа на некој начин беше као во смисол да ја видиме силата на текстилната индустрија. Не станува, ниту има официјално соопштение, нити официјален став дека ќе има, да. Тоа беше на управниот одбор на кластерот во проширен состав. А беше предизвикано, односно беше еден состанок на кој начин ќе може текстилната индустрија да ги издржи покачувањето на платите, кое што ние како работодавци сите се сложивме дека... Причината за ова е сепак покачувањето на минималецот. Не, причината на ова е како да обстанеме на европските пазари. Но зашто токму сега? Не е ова сега. Ние овие барања што ги имаме се подолго време. Значи, сега само во јавноста излезе како многу актуелен проблем, веројатно ради политичката состојба. Иначе, барањата што ние ги имаме, за кои што имаме и аргументи и образложенија, и сакаме и благодарам за оваа покана да се види дека во суштина работодавците и работниците немаат различни интереси. Само некој сака да ги прикаже дека се тие различни. Сите ние сакаме да заработиме повеќе. И работникот, и државата, и работодавецот. Многу ни смета, и пред да дојдам овдека, за нас газди е некој сосема друг збор и со друго значење. Никој од нас не е газда. Ние сме најголеми, најповеќе работници. Ние доаѓаме пред работниците, си одиме после нив. Нашето работно време не е 8 часа и што не е ни битно. Меѓутоа, дали на работниците работното време сега во овој миг е 8 часа? Стигнуваат информации во јавноста дека работат и по 12 часа, дека работат дали во вашата конфекција имаат право на годишен одмор работниците? Како не? Мислам, посебно не само на годишен одмор, него посебно што во низа компании имаат и различни представници од различни верски заедници. Тука има и различни празници. Значи, кога зборуваме за причината од која што се наметна и која е наметнато уште. Ние имаме една студија од Евратекс кога баравме уште со министерот Трајко Славевски, значи ова не е проблем од денеска, многу одамна, со низа образложенија зошто тоа е потребно. Значи, ова ни го наметнува конкуренцијата на европските пазари. Ние сме имале како представници на кластерот, еве ќе ви кажам, состаноци во Агенцијата за промоција на странски инвестиции, кај што дојде една турска компанија. Првото прашање беше колку е работното време, затоа што во Турција не би сакала ни да се споредуваме, сепак ние сме во Европа, и која е цената на електричната енергија. Ниту едниот, ниту другиот аргумент нив им се допадна, но тоа не е битно. Што е битно? Битно е што низа оптеретувања кои што ги имаат производните компании, јас нема да ја спомнам само текстилната индустрија, воопшто индустријата, се многу големи за да можеме ние да ги покачиме нашите производи,
како услуга или како готов производ и тие да се продаваат. Имаме случаеви кај што членките сакате да бидете конкурентни на европскиот пазар и потоа зборуваме за европскиот пазар. Вие застававте изолирано од Турција, верувам дека би застанали изолирано од една Кина. Апсолутно. Сега кога зборуваме за Европа, веројатно треба да зборуваме и за некои европски правила на однесување, како што е плаќање на дневницата и зошто да не тој половина час повеќе би се стимулирал работникот доколку тој би му бил платен. Меѓутоа вие тврдите дека тоа на пазарот не се ефектуира доволно финансиски по вас. Се извинувам, ќе застанеме тука, би ја вклучила Кристина малку. Кристина, ова прозвучи кај јавноста која можеби не е толку патена како што сте вие од едната и од другата страна во оваа проблематика, прилично шокантно, шокантно бидејќи за оваа индустрија често се зборува дека се кршат човековите права, затоа и Хелсиншкиот комитет излезе со едно свое излагање и анализа, па имавме тука разговори со од Здруженијето Кондек, кој направија анализа воопшто на целиот бизнис сектор во Македонија, па се испостави дека текстилната индустрија е токму таа која во моментов е најзагрозена и најалармантно се кршат и бизнис правата и човековите права. Кристина, како вашето здружение и воопшто, претпоставам вие сте информирани, го доживеа ова барање на текстилниот кластер? Па, прво, кога искрено, малце беше чудно да се чуе дека да се прочита во вест дека работодавачите ќе штрекуваат. По нормално ми беше работниците ќе се дигнат на штрајк против условите за работа во текстилните фирми, но не никако штрајк на работодавачите. Од барањето што ги прочитав беше враќање на нормираниот учинок, 8,5-часовно работно време, каде што паузата од половина час, кое што моментално е во Законот за работни односи, дека ќе биде надвор од платеното работно време и што беше уште така ревидирање на списокот на празниците. Да, празници. Исто се согласувам дека можеби имаме премногу празници, меѓутоа она што се бара во моментов, учинокот, 8,5-часовното работно време и ова со празниците, и сега го имаме. И сега го имаме во текстилните фабрики, е поизразено го имаме во другите приватни фирми, каде што се кршат законите работени, истото и со мене. Што точно се случува во работничките хали? И дали на вистина дека се работи дури и по 12 часа, дека редовно се работат саботите, дека се работи во недела, дека се работи на празници и дека онаа загарантирана минимална плата па не ја земаат и баш сите работници во фабрика. Само малку да се вратам наназад. Гласен текстилец постои од 2017, меѓутоа претходно како активисти, како борци за работнички за човекови права, токму ние го детектиравме овој проблем со нормираниот учинок, кој што подоцна ССМ го поднесе до Уставен суд како иницијатива за да биде отстранет, драго ми е што со нашата работа, откако постоиме, 2 пати е покачена минималната плата и жал ми е што слушам дека треба да се навраќаме на некои ситуации кои што беа од поодамна, како на пример, јас додека работев во текстилна индустрија, платата ни беше 8-9 денара месечно. За сето тоа, секоја сабота ни беше работна, 3 пати во неделата останувавме по 10 часа, имаше дури и работна недела, да не зборам за условите, за клими и за слично. И сега се обидовме во нашето мало работење, нашето мало постоење како организација да се избориме за да се исфрли нормата од законот како неуставна, да успееме да ја покачиме минималната плата, да почнеме да разговараме, веќе почнавме и со организација на работодавачи да седиме на маса, да преговараме. Сме вклучени во Закон за работни односи и сега бараме да ги враќаме работите кои што ги детектиравме дека се проблеми и дека се катастрофални кршења по човековите и по работничките права. Кога ќе слушнам дека невладините организации дека го нарушуваат угледот на текстилната индустрија, не би се сложила. Едноставно мислам дека како јас како работничка не сум имала каде да ги пријавам таквите прекршувања, бидејќи недовербата во институциите и во синдикатите е таква каква што е до ден денес. Па не станува збор само нели за недовербата, да го земеме предвид фактот колку работници чекаат на пазарот на трудот и колкав е
Нели напорот некој да стигне до какво такво работно место, така. Па тоа е и лошото и од таму велам дека текстилниот кластер би требало кој ќе излева со некакви барања сериозно да се размисли што тоа се бара од државата. Точно. За тоа, за да бараме вакви некои работи. Да, вклучете се, повелете приказка. Прво, колку поставивте прашање колку текстилни работници има на пазарот? Ниеден. Ниеден. Има отворени огласи. Точно. Така да мислам на тоа воопшто колку работници колку луѓе се без работа. Меѓутоа, значи во текстилната индустрија се сите вработени, така? Се затвараат компании, за жал, мислам и ова ние меѓу себе се некогаш се шалиме и работниците веднаш одат во друга организација затоа што има недостаток на работна сила. Точно е. Да, така. но и возрастната граница на вработените да е земеме. 47. Так. Мислам тоа точно, се тоа знаеме. Значи, ние добро, според оние податоци што ги имате пред вас. Значи, нема работници на пазарот на трудот невработени. Нема. Старосната граница е голема. Нема интерес за текстилната индустрија. Точно. Така. Не само за текстилната, нема интерес за работа во индустрија. Тоа е многу поголема проблем. Дали вие сте размислили околу тоа прашање зошто е дојдено до оваа состојба? Можеби токму заради ова незадоволство од страна на работниците за платата и условите во кои работат. Сега ќе ви кажам зошто. Затоа што јас претходно во мое време, не беа од друга институција, во мое време кога се вработував, имавме можност како завршен кадар да работиме во државни институции и во индустрија. Во времето кога јас се вработував, беше предизвик да се вработиш во индустрија, затоа што во индустријата платите беа секогаш повисоки. Во денешно време и престише да се работи во државна институција, затоа што платите за сметка на производството се многу повисоки. Објаснете ми вие... А зошто вие не се обратите до владата со барање, со образложение дека едноставно овие плати се примали и знаете какво барање имавме? Извинете. Сега владата понуди субвенции за платата до 12.000 динари и за покачувањата. Тоа барање, првичното барање, јас ќе ви го образложам какво беше. И тоа беше за нас, како работодавци и како работници, најдоброто барање. Барањето кое беше? При првото покачување на минималната плата, затоа што тука работите треба да се гледаат од многу аспекти. Јас не порекнувам дека има исклучоци, меѓутоа со полна морална одговорност тврдам дека членките на кластерот, кои што се солидни компании, кои што морат да одговорат на социјалните стандарди во Европската Унија, не ги кршат правата. Тоа гарантирам. И околу работното време, и саботите, и јас спомнавте, ве молам со име и со презиме да ги посочиме. Таквите компании нас не ни одговарат затоа што го кршат имиџот. Она што сакам да го кажам, првичното барање. Сега е ова што го добивме од владата, благодариме затоа што никој до сега ништо не дал. Ова е прв пат нешто да се добие. Преговорите траат од септември, односно од август месец 2016 си првото покачување. Кој ни беше предлогот? Предлогот беше бруто платата која што ја даваат работодавците, а е детерминирана од цените на европските пазари. Ние немаме комоција на покачување на цените, нашите продажни цени. Значи, тука сме. Тоа е приливот на пари. Многу не повредува, ова е навистина повредување кога ќе го слушнете зборот експлоататори. А никој не го гледа тоа дека на некој начин, не на некој начин, него живеат семејства. 30.000 вработени се во тој сектор. 30.000, тоа не е една бројка. Од вкупно 170.000 во индирект експлоатација кога за далеку помалку од минималната плата, значи ако минималната загарантирана плата сега веќе 14.500 динари, некоја работничка треба да однесе дома 9.000 динари, при тоа да работи 8,5 часа во кои има право да оди во тоалет во една фабрика во Делчево, имавме тука излезе таков. Добро, не можеме да кажеме дека се лажни, бидејќи дека се лажни, имаме и листови, имаме и искази, значи јас верувам дека се заклучува вратата во халата и дека работничките имаше фотографија. Сметате ли дека експлоатација? Ве прашувам доколку постојат такви колеги. Дали сметате дека е експлоатација кога некој некому би му дал
9.000 денари и при тоа би работел тој некој 12 часа и не може да оди да стане во тоалет. Дали сметате дека е тоа цивилизирано во 2019 година во една земја која аспирант да влезе во Европска Апсолутно тоа не го мислам. Јас искрено да ви кажам со нашите компании кои што има, кај што спомнавте, и климатизација, и паузи, и не се работи во саботи и во недели, затоа што не сега од другата страна да ја погледнеме ситуацијата. Ние доаѓаме во ситуација да не можеме да ги ангажираме работниците во сабота и во недела, затоа што треба повеќе да ги платиме. А тоа повеќе плаќање не можеме да го наплатиме. Не можеме да го наплатиме. Затоа што има компании кои што има доста компании во овој период што ги затворија. Знаете вие за Битола. Не само Битола, во Битола само уште една е останата текстилна компанија. Велите дали е срамно? Секогаш сме го кажале, во секоја прилика. Вие имате реална вредност, значи, кога ќе ме прашате од аспект на човек, да ми кажете како се живее со 9.000 денари, ќе ви речам ужас. Незамисливо. Меѓутоа, ако вие, како работодавец, треба да исплатите за она што го добивате, ќе речете што да се прави. Што се случува? Со иста маса на пари, повторувам, немојте да не представите дека не сакаме да ја покачиме платата. Ние бевме први кои што побаравме, нема можност. Ако вие имате, карикирам, 10.000 евра на месечно ниво, со курсот кој што е најголем проблем за извозниците, а кој што е друга тема во друга прилика, и платата во тој период, учеството, знаете вие дека е лон, учеството на платата е до 90%. Странецот ви вика, јас не ви ја покачувам платата, ова цената. Сакате работите, сакате не работите. Ако 90%, еве да не биде 90%, 80% од вкупните трошоци се плати, и вие одеднаш за 2 години ги покачите за, мислам дека во бруто 60%. И од друга страна имате 22, од друга страна Македонија со Србија се водичи за државните празници, кои што исто така треба да бидат платени. Државните празници се проблем. Добро, зошто вие барања ги немавте пред, да речеме, пред 2011 година се барањата? Зошто молчевте 25 години од самото немојте, затоа реков, приватизирање, еве ќе спомнам за Штип, за некогашна Македонка и за Стиво. Од тогашната приватизација, од 90-тите години до пред 4 години, 3 години, вие немавте апсолутно никакви барања по основ на субвенции, по основ на при покачување на барања? Како не, јас ќе ви доставам дописи. Значи дописи што ги имаме сега, до владата. Сега последниве години се бара покачување благодарение на нас како невладини организации, пошто синдикатите исто така молчат веќе 30 години. И сега вие последниве 2 години доаѓате до тоа. Ние немаме пари, ние имаме потешкоти. Од каде се парите тогаш на нашите штипски бизнисмени? Како можеле, таа сака да прашам, како можеле тогаш да го издржат тоа, вие не можете видете сега да ви кажам, значи 30 години работниците земаат плата од 7-8.000 денара, господје. Па знаете и сега се жалиме на плата од 12.500. Не се никој, зашто? И ако сакаме европско законодавство, како што барате половина од паузата да биде неплатена, да бараме закони како во Германија, тогаш треба да почитуваме и работнички права. Тогаш треба да кажеме и дека треба да имаме клими, дека треба да имаме грење, нема. Треба да кажеме дека не смееме да даваме плата во плик и не смееме да им земаме на работниците дел од плата назад. Ниту дека К15 ние сме ги пријавувале овие случаеви, вие што ги кажувате. Па ги нема затоа што има само пријави од нас и од Хелсиншки комитет. Не е точно. Апсолутно. Јас и тие дописи од наши членки ќе ви ги кажам. Исто така. Сакам да го кажам и ово. Стоби конфекција, стоби 200 вработени од Велес. Што се случи? 2 години уназад пробавме да пуштиме инспекција едно друго, ништо не се деси. Странскиот партнер, односно Олимп, брендот Олимп за кој работите вие како текстилни фирми, како текстилен кластер,
Значи, тие дознаваат што се случува во Стоби, дека се работи постојано преку време, дека преку времената работа не е платена, секој државен празник дека е работен, дека се исплаќа само минимална плата, а ги нема никаде додатоците на плата, да не зборам за мобинг и за лоши услови. Брендот го предупредува работодавачот 3 години поред, тоа убаво е наведено во писмото од Олимп, каде што вели пробавме, дадовме се од себе, но сега мораме да си одиме од оваа компанија, остануваме во другата каде што се почитуваат работничките права, каде што се дава плата над минималната. Значи, мило ми е што веќе има притисок и од таа страна, баш од оние од кои текстилните фабрики зависат. Тоа отприлика ми е чудно што дури сега, последниве 2 години имаме барање. Тешко ни е, бараме да не се замрзнат придонесите. Фондот за иновации исто така дава пари на текстилни компании, да не зборам за манипулациите со проектот Македонија вработува 1 и 2, колку пари, буџетски пари се искористени за лични цели на некои работодавачи, каде што се изманипулирани парите, и да не зборам за трговските заштитни друштва, инвалидни заштитни друштва. Воопшто знаете што, кривични дела затоа јас ако пред да почнеме што ви реков, ние во суштина имаме исти интереси. Наши членки, еве ова што го рековте за заштитните друштва, точно со име, презиме и кажувано и доставувано од наша членка. Точен е и фактот дека дел од компаниите ги зимаат средствата, им ги зимаат назад. Дали ние како работа... Не, тачно е. Меѓутоа, знаете зашто? Многу е тешко, ние дадовме предлог. Што е тешко? Ке ставите камера на банкомат, точно ке знаете кој работодавец тоа го прави. Ова што вие го кажувате, тоа се... Дали би било тоа нормално сега во... не се кривични гонења и со камери да се снима нешто за кое разговараме за 4 или 5.000 динари. Сметам дека тоа освен што е кривична одговорност голема, тоа е испод достоинство. Испод достоинство. Значи, меѓутоа тоа да се случува во вашата индустрија. Тоа нити ние како кластер, значи ние како кластер нити го одобруваме. И јас би сакала дека да нагласам дека ова што го зборуваме не е мое лично мислење, него тоа е мислење на... Како да ги санкционирате тие ваши колеги да бидат... До сега нема ништо, ниеден не е кривично гонет. Не. Ние не можеме кривично, ние можеме само да ги пријавиме. И тоа е правено. И тоа можам да ви доставам и допрете. Ги пријавувате каде во трудовиот инспекторат? Па се пријавуваат во институциите кои што треба да се пријават. Дури имало и до заштитните, мислам, организации и до пријавувани се. И имаме и ова што велите, и тоа не е точно дека ние овие барање или ова насочување, ова што се случува, го кажуваме сега пред 2 години. Не е точно. Овие податоци тука што уште 2011 година ние баравме од Европска унија студија за да се види како и на кој начин е искористеноста на работното време. Само ова би кажала за да мислам на некој начин сватите што е тоа што ние го бараме, ние велите да не се плати или нормиран учинок, да нема нормиран учинок. Објаснете ми, ако нема нормиран учинок во производство, на кој начин вие ќе изнајдете модус да го наградите добриот работник или подобриот во однос на оној што помалку извршува. Не можете договор со бодување. Ама тоа е извршување, ако законски се плаќа и реално се плаќа во пресметката на пресметковниот лист за плата, доколку се дотира нормално според стаж, според додатоци за прекувремена работа, според додатоци за работење на празник, фала Богу дека работничките кои што работат повеќе, еве да речеме, работат повеќе, имаат поголем стаж, би реално би земале плата стажот, не значи стажот со квалитетно извршување. Стажот имаме во колективен договор, мислам, јас во тоа не можам да ви се мешам. Тоа се бодувања. Значи може да се изготви и колективен договор на ниво на фирмата, каде што ќе се... Меѓутоа минатиот труд веројатно дека нешто значи сепак во секоја професија, па и во ова. Мислам, јас имам малце повеќе години, па го затекнав она време на социјализмот, каде што работникот беше во центарот на Закон за здружен труд. Вие знаете дека во тоа време имаше 8-часовно работно време со вклучена пауза и една работна сабота. Значи, и постоеше работната сабота. Државните празници
Ама тогаш имаше реална распределба на доход. Реалната не смееше, односно не беше ни газда, беше менаџер. Ве молам, не употребувате збор газда, него работодавци, затоа што ние даваме работа, и бараме и молиме работа за да можеме да ги вработиме работниците. Точно е дека имаше закон за, меѓутоа, ајде една друга работа, пошто сега ќе начнеме и други теми. Темата 170.000 вработени во реален сектор, објаснете ми како ќе сервисираат 750 вработени во надградбата. Зашто не седнеме да разговараме кои се зафаќањата од оној што работи, затоа што вие ја жалите шивачката, јас исто ја жалам, таа шивачка шие со 10 луѓе на рамо. Таа треба да заработи и за нашето... Ова кога велите 10 луѓе, сакате да кажете дека таа сработува колку за 10 луѓе? Апсолутно, за да обезбеди во буџетот. Во фабриката таа работи. Точно е, значи доколку зафаќањата се помали, значи вие имате реалното прашање би било половина час повеќе, што тоа значи во пари, во бројки. Едноставно кои се тие бројки и што тоа толку вас повеќе ќе ви донеса, а што не може повеќе да донесе за работникот? Носи за работникот, јас не знам зашто. На кој начин носи за работникот? Ние сите велите нема нормирано работно време. Сите знаеме, значи сега ова не збориме во законска регула, сите знаеме дека исплатата не само кај нас, дека во свет, дека оно што е директен работник, кој што кај нас за жал не се цени и нема вредност, во право сум, нели? Значи, а во суштина треба да биде најпочитуван и најценет, он ја добива платата врз база на учинок. Ние ги добиваме приливот девизен, го добиваме врз база на извезени единици. Тие единици треба да се произведат, така? Значи, колку и да викаме дека нема нормирање, платата помалку или повеќе се пресметува врз база на извршената работа во текот на работниот ден. Кристина, колку вие се согласувате и верувате во фактот дека работодавците не можат да го издржат товарот да ги плаќаат овие плати? Колку верувате во ова? Не верувам. Еве сега ние тука сме да дебатираме, да ги отвориме картите, дали ти тврди госпоѓата Пирковска дека едноставно тие не можат да издржат. Можеби причината за тоа е дека се деси и се случи покачувањето на минималната плата, немаше колективни отпуштања кои што се рекоа. Има затварање на компании. Има затварање на компании. Има затварање на компании, на колку компании можеби треба да се затвараат компаниите? Во ред. Тоа е нормален процес. Нека се затвораат. Времето ќе покаже. Според мене. Да. И баш кај што мислам дека не е точно дека не може да го дозвола тоа. Не е точно, бидејќи ги гледаме, барем штипските газди, работодавачи, простете, барем нив ги гледам дека они вложуваат во останати бизниси. Значи, сетете се на соопштението пред 2 години, мислам дека беше, каде што беше кажано дека во текстилна компанија работодавачот зема поголема плата од сите негови 376 или 9 вработени. И што повеќе од тоа да кажем? Значи, зема повеќе плата на месечно ниво од неговите како да пише скоро на плата, 400. значи уплатена плата според податоци на УЈП. И сега ние збориме да, дека е тешко да се почитува закон, дека треба тука дека нема дека треба 8,5 часа. Ајде да направиме математика, тоа се не 500 вработени по ќе направиме процек бидејќи некои земаат 150 евра, некои 14 по 200 евра. Колку би излегло тоа 500 по 200 евра, неговата плата била 10.000 евра? Така излегува, да. Дали е во ред да биде неговата плата што ќе уплаке работодавецот? Мило ми е што се спомна за тоа, е битно дека во законот за здружен труд кој не му одговара на никому сем на работниците, кои би го вратиле назад, таму имало посебен процент, колкав процент смее да биде повисока платата на менаџерот на компаниите, платата на работниците. Но овдека, меѓутоа, во законот за здружен труд, тие менаџери и тие директори пола денар или динар немаа вложено во бизнисот. Таму беше се во овој собствениот бизнис, зашто закон за здружен труд зборуваме за државен капитал. Тие вложуваат во други бизниси, не, зборуваме за државен капитал, што е легитимно во ред. Ама не зборуваме за исти периоди, за ризикот. Вие велите газди, мислам, работодавците. Нема вистинска распределба на доход. Има сива економија и не верувам дека им е тешко на работодавачите, бидејќи ги гледаме како живеат.
Ги гледаме, значи јас сум од Штип, го гледам тоа спомнавте- секојдневно, работниците Точно го е. гледаат тоа секојдневно. Дојдете во Штип, ќе поминеме околу Стибо, некогашниот Стибо и Македонка, чисто да го видите возниот парк. Виќе кога разговараме колку им е тешко на работодавачите, чисто возниот парк да го видиме, ќе ви покажам и при тоа уште колку све бизниси наоколе нема и ние збориме дека е тешко, дека не можеме да исплатиме плата од 14.500 денара, а за Не го возврат на зборуваме тоа, сега ние бараме сега. празниците да бидат работни, 8,5 часовно работно време да имаме, каде што паузата ќе биде надвор од тоа, да имаме ефективна работа и спомнуваме од Бугарија. За ние да збореме за земји од Европска унија, мада и Бугарија не е бог знае шо, платите се горе-доле тие. Аз се членка на Европска унија со голема автоматизација, со сосема други услови на работа. Тоа е па друга приказка. Тоа е друга приказна, Е, меѓутоа кажувам дека А исто се бориме на пазарите со цени и со се. Учинокот на ова ќе ви го кажам. Нашиот учинок на платата во финалниот производ е 3 пати поголем од учинокот што го добиваат бугарите, а да не зборувам Турција. Значи, како процент во финалниот производ во услугата, цената на работната сила кај нас е далеку поголема. Ако вие, наједноставно, 7 кошули, една е нормата што може да ја направи наш работник. 15 кошули е во Бугарија, затоа што врз база на низа фондови, они одобија огромна поддршка во технолошкиот развој со автоматизација. Значи, па тоа сакам да ви кажам, нашите плати... Зошто не баравте за Зошто не баравте помош од државата за автоматизација? Кој ни дава? Зашто не барате поддршка за да прекинеме да работиме лон, да падне процентот? Моментално ние работиме 90% го бараме 20 години. На времето сме имале 20 години го бараме. 20 години го бараме. Зошто тогаш се барат субвенции, Македонија вработува, зошто се барат... Македонија вработува не е за текстилот, тоа не беше на барање на текстилните компании. Значи, вие сте организирани, работниците се неорганизирани, тоа не го ни спомнам. Меѓутоа, вие имате организација на работодачи, имате бизнис и таму е се имате зборено. стопанска комара, имате текстилен кластер. И сега, значи, ако ни треба автоматизација, значи треба да бараме автоматизација, а не ќе се покачува минималната плата, сакаме субвенции, тешко ќе ни биде, ќе има масовни отпуштања. Не беше точно. Сега 14.500 плата, пак ни е тешко, пак пари ни треба. Да, тоа што го зборите не се вистински податоци. Значи, дека има затворено компании, има затворено компании. Дека нема притисок на пазарот на труд затоа што има недостаток од таа работна сила. Меѓутоа, како ќе одат, еве, видете во Битола каква е ситуацијата после 6 затворени компании. Знаете дека сите грчки компании што беа во Македонија, но кои што не работеа по принципот... Затоа е државата крива. Сите си отидоа. Затоа е државата крива. Не е битно, значи ние сега зборуваме во одредена ситуација. Ние секогаш сме биле дискриминирани. А колку се оштетени работниците од грчките компании? Тоа друга приказка. Без 3 неисплатени плати? Вака да ви кажам, значи ние како домашни компании сме во дискриминирана позиција од странските компании. Вие не сте во лојална конкуренција со странските, тие се со поголеми сега со поволности. благодарејќи на мислам новите ставови на оваа влада се сосема различни и тоа повеќе се дава поддршка на текстил, мислам на индустријата домашна и се изедначија и тоа е мислам навистина една позитивна знаете што? Мислам, глупо е сега и многу ме иритира ова што го зборувате дека кај сте до сега. Не е точно. Ние накнадно ќе ви доставиме сите барања и се она што е правено во сите овие години со владини институции. Прв пат сега ние наидовме на одреден фидбек. Ова што го барате нема да биде исполнето. Еве, дали нема беше барањето? Видете, знаете како значи ова не е мој став од членките. Еве ќе видите дека значи проблемот секогаш сме го зборувале. Ние ќе станеме скапи. Ќе изумре полека. Ќе останат неколку компании. Неколку компании што ќе бидат што работат full package. Лонот се сложувам дека ќе изумре. Меѓутоа исто така се сложувам, има тука многу други работи. Вие ја гледате едната страна, джипови возат, имаат капитал, има ова. Јас пробувам да ја гледам и вашата страна. И од таму велам и дека не е фер, бидејќи листот што го гледате на екранот за дека им се забранува против тоа. Ете така, дека им се забранува на работниците е голема фирма со 200 души. Онаа што збориме во Делчево
Исто така со стотина Што што зима пари назад што им ги враќа на вработените. Вие си ги знаете. Не се да сме ги ние со име и презиме сме ги пријавиле. Ми е криво само што што не им се на тие дава. пријави институциите надлежни. Институциите велат дека се е во законска, дека нема доказ за тоа и дека треба ние да изиграваме полицајци и ние да ги фаќаме. Никој од нас нема тоа. Значи, видете. Ајде заедно. Ајде заедно. Значи, поентата, ова што вие го зборувате. Поентата да е да го подобриме угледот од иџабе, вие ќе ги добиете сите мерки и законски регулативи на ваша страна, доколку младите не планираат да се вработат. Знаете ли како во текстилното училиште тоне? Точно. На времето како ама било, вие многу работи не ги знаете што ние се изборуваме. Значи вие затоа што само вакви негативни работи кога ќе се случат и тоа во предизборни кампањи, не ги негативни работа. Вашата изјава вчера беше не е моја изјава, тоа е ставот на кластерот. Значи не зборувам за лични изјави, значи немаме тука лични изјави. Ваша кластер. Гледам дека вие убаво ги разбирате и другата страна, сте против оние ваши колеги кои постапуваат вака како што постапуваат. Меѓутоа, во ваков момент фрагилен, кога текстилната индустрија е со таков имидж каков што е, како вие се охрабривте да го побарате ова дополнително? Нели го очекувавте, нели очекувавте оваа силна реакција и од јавноста воопшто би рекла? Вака сега, значи ова беше резултат на управен одбор што го имавме во Штип. Значи, предизвикано од иднината на текстилната индустрија, од согледнувањата, затоа што ние имаме малце повеќе како што вие. Меѓутоа, зашто не ги проширивте барањата? Зашто не отидовте подлабоко? Вие гледате дека тоа практично е последица, не е причина. Причината лежи на друго место. Причината лежи, можеби, во оние ваши колеги кои го нарушуваат имиджот во текстилната индустрија, лежи проблемот можеби во недоволно субвенционирање од страна на државата. И така натаму, зашто значи, веднаш половина час повеќе работно време? Не е точно. Тоа е очекувавте да не идете на до толку голем отпор. Видите, можеби ова е на некој начин провокација да излезат на површина вистинската состојба во текстилната индустрија. Може би ова на некој начин не очекував дека, затоа што не беше суштината тоа. Истото како вие што го кажавте, како со фиксен курс, основниот проблем е фиксниот курс на еврото во целата оваа ситуација. Затоа што, меѓутоа, сите сме свесни како работодавци и како нормално едуцирани во тој дел, дека промената на курсот на еврото ќе предизвика огромни претумбации во самата економија, бидејќи ние имаме у континуитет буџетски дефицит. Тоа ќе значи вртоглава инфлација во која што 14.000 нема да бидат равни ни на 5.000 плата во претходниот ден. А сега, пошто вие имате можност за истражување, би ве замолиле да земете да ја истражите кошничката што ја има работниците кога имаа плата 8 или 9.000 беше малце подолго и сега кога има 12.500. Во период кога струјата се покачи 2,5 пати, кога сите трошоци значи она што ние го сакаме и тоа неколку пати и пробуваме да го кажеме, на секоја индустрија и треба задоволен работник. Не знам како не можеме да се разбереме. Вие велите работи 12 часа или 10 часа. Искрено да им кажам, им се чудам. Затоа што кој ефект ќе го добиете од жена после 8 сати на машина? Вашите колеги станаа камшикари. Тоа ми е мојата. Не верувам во тоа, искрено да ви кажам, не верувам затоа што не верувам, има многу голем придонес и медиумите. Што ние да направиме? И јавно сме истапиле дека ги осудуваме. Сето ова што вие го кажувате во Вие имате конекции со брендовите. Можеби треба да му го јавите на Јас знам дека германецот дека униформите на германската армија се шијат у недозволиви услови. Бидејќи, ако е заклучена вратата, за да не излезат заклучена, ако се деси некој пожар, ќе изгорат тие луѓе. Тоа ми е моја. Вие рековте, мене ми беше повеќе страшно ми прозвуча фактот дека се жени со повеќе од 45 години, најчесто, тоа се жени кои веќе пијат таблети за притисок, претпоставам диуретици. Голем дел од нив имаат циклус, немаат циклус. Јас не верувам ова што го кажувате. Едноставно да не биде достапен тоалетот, тоа е од една страна вие ова го како зборувате. Да се нарече ако не може да се нарече експлоатација. А од друга страна, јас ќе ве повикам кај мене во погон да видите дека мислам сега
повторно ќе бидам извадена од контекст, дека се телефоните на машина и дека на Facebook се одговара и ако им кажете дека треба да се работи, ја зима ташната и си заминува. Објаснете. Или член 72 од Законот за работни односи. Вака вели. Ако работникот сака да ја напушти, обратно за злоупотреба на работниците. Ќе одговорам, баш ми одговара тоа. Убаво е, ја затоа велам, дајте да се најдеме на иста линија, затоа што ние во одредени случаи ќе се смеете, меѓутоа викаме ние треба синдикат за работодавци да оформиме. Навистина, мислам, вика член 72. Вели, работникот може да го раскине договорот за работа, доколку писмено го извести работодавецот дека заминува. Додека, член 72, прочитете го, додека работодавецот може да го раскине договорот за работа, само доколку се во закон, во склад со законските одредби. Работникот може да дојде и да ви рече, или воопшто да не дојде, вие сте го планирале, сите работиме за извоз. Кога работиме за извоз, ние даваме поголеми термини. Сега што ќе се случи? Еве ќе ви кажам. Сега термините ќе ги пролонгираме, ќе се намали. Па затоа јас реков дека не можете да се овозможите штрајк бидејќи зависите од терминот кој што треба да биде. Штрайк, мислам, сега дозволете ми да ви докажам, само да ви докажам, ве молам. Значи, знам законските одредби од таму, сакам да ви кажам. И сега, кога ќе го законските одредби со министерства, министерки и сите, кога ќе го кажеме тоа, знаете што ни велат? Вика, имате институции, тужете ги. И со кој ве молам? Значи, кога ние на Уставен суд помина дека не треба да биде нормиран трудот и дека за присуство на работа треба да се исплати минимална плата во производна фирма, како гледаме на работите? Кој во нашава држава ќе донесе пресуда во полза на работодавец, затоа што работодавците не е точно, многу малку. Работодавците кај нас, за разлика од Турција, кај што работодавците се тие кои што обезбедуваат екзистенција, кај нас се експлоататори. Кај нас на тој што носи работа и што носи девизен прилив се гледа како на криминалец, се гледа како на некој што сака да стави во собствен джеб и вие го споредувате Законот за здружен труд каде што менаџерите и директорите, да не ја зборуваме приватизацијата после и сето тоа, нема никаков ризик нити одговорност за успешноста и неуспешноста на работењето. Ви благодарам на двете.